Еве сме назад со последниот блок на разговори во овој термин пред 18 часот, односно пред да почнат вестите во 18. Моја попладневна гостинка во оваа прилика е госпоѓата Сонја Цветковиќ Чолакова. Добро вечер. Добро вечер, добар ден. Кога влеговме беше ден. Можеме влегуваме полекава вечер. Имаме многу малку време за жал, но тоа не значи дека нема да се обидеме убаво да во неколку реченици го раскажеме тоа што е ваше секојдневие последниве колку години? Па веќе 2 години и неколку месеци. Так, реков јас дека денес имам гостинка која што е жртва на мобинг, која што добива отказ, според така. Тоа што вие го велите и според тоа што стои во вашите списи, заради извршување на работни задачи. Токму така. Не заради неизвршување. Вие по професија и оно што сте го работеле конкретно во една наша голема компанија, работата ви е координатор за здравје и безбедност на животна средина. Здравје, безбедност и животна средина. И животна, да, и животна средина и безбедност на животна средина, во исто време стручно лице за безбедност. Така, при... лиценцирано стручно лице согласно Законот за безбедност при работа. Од 92 службен вестник, неговите дополни од 2007 година. Сте работеле во ОКТА, да. Таму добивате отказ и таму велите дека сте жртва да. на мобинг. Во природата на вашата работа е дека како инспектор внатре, нели, во самата куќа, можете да вршите контрола во било кое време и на било кое место во рамките на тоа што ви е задача да. И работа. Да. И пред 2 години што се случува? Па вака, како не би се нарекла инспектор, туку како стручно лице, точно стои за безбедност при работа, односно тоа е заштита, грижа за безбедноста и здравјето на вработените и подобривање на сите мерки за нивна безбедност при работењето. Значи, меѓу останатите обврски кои што ги има во работењето, една од обврските е и вршење на контрола на терен и во самите нели работни во самата работна средина и изградите каде што се обавуваат врските со цел нормално не казна туку подобрување на условите и подобрување на работата со оглед на уочување на некои пропусти што може да настанат при работењето со што би се загрозила безбедноста на вработените и на останатите. Така. И една вечер решавате? Така, јас тоа го вршев редовно. Значи, контролите не се најавуваат согласно законот за безбедност при работа. Може да се извршуваат контролите се извршуваат, значи во секое време. Стручното лице кое што со одлука на генералниот директор, тоа е и согласно повторно законот, ќе кажам, мора, значи има потреба да ги врши тие контроли редовно, да му дава предлози за подобрување на работата. И меѓу другото, јас тоа го врше редовно до тој ден и доколку имало пропусти ќе го информирав генералниот директор. Во меѓувреме знаеме ние во ОКТА како се менуваат на 2 години или нешто повеќе генералните извршни директори. И сега дојде некоја нова гарнитура. Подоцна е врзано, важно, да. Да, врзано подоцна е тоа со случајот и во колку часот вечер, таа вечер, значи јас решив поради некои пропусти што беа уочени од претходно, во врска со дозволите, а беа нагласени од мојата менаџерка. А претходно исто така се дешаваа некои случаи со излевање и така натака, значи дека е време да се изврши една таква контрола за кој порано сум била наградувана, а во овој случај бев отпуштена. И вечерта околу 8 часот значи беше, отидов во ОКТА со цел да ја извршам таа контрола, значи влегов нормално има главна капија каде што мора да се пријавите. Влегов и заедно со сменоводителот на обезбедување, значи се качи во патролното возило, се упатив кон зградата на противпожарна заштита, односно заштита каде што тогаш се наоѓаше и мониторинг центарот каде што се камерите и се гледа значи целосно ОКТА да видам првите информации првично се добиваат од таму.
Направив разговор со сменоводителот на противпожарна заштита во врска со дозволите за работа кои што се многу битни при извршување на работа заради заштитни мерки пропишување. Го добив тоа што сакав да го добијам, кој што подошна сакав да го презентирам другиот ден или понатака, нели? Во извештајот, така? Да, во извештајот. Како и подоцна, бидејќи јас се најавив, јас на менаџерот морам да го нагласам ова на обезбедување, не со цел да му најавам посета, туку со цел да прашам имаше ново вработени дали е потребно да им се јави бидејќи не ме познаваат ново вработените, да не направам проблем, мислам, не беше проблем никаков, немаше потреба. Бев дури замолена од менаџерот на обезбедување да извршам и контрола и увети на работата на вработените во обезбедување, јавли го во мониторинг центарот. И таа вечер си ја завршивте работата како што треба. Направив разговор, бидејќи немаше потреба на терен да се оди. Јас го добив точно на што сакав да го... Нели, да го дадам во извештајот. Едноставно ја завршив контролот и потоцна се упатив со... Се супатив, значи, утредата што се случува. Вие бивате казната и добивате... Така, информација ја утредента, бидејќи не можам да дојдам на работа, најавив боледување, имав здравствени лични проблеми, мислам, сосема едноставни. Добро, секој може да се случи, така е. Хипертензија. Најавувате дека нема да дојдете на работа? Така, се јавив на администраторот во безбедност и здрави секторот. И најавив дека ќе земам само неколку дена и покрај тоа што имав јас и слободни денови и годишен одмор, сепак ги ценев сите правила и законски прописи социјални или да не ја што ви кажа тогаш дека вас ме и забранет? И во меѓувреме и да пренесам задачи и она обврски што имаат нели вработените кои беа под моје раководство. Добив информација дека имам забрана за влез во ОКТА, освен во присуство на менаџерот на обезбедување или менаџерот за човечки ресурси. Сонја, Дев... да, ова е долга приказна. Ние немаме многу време, да. Аз искам само вака да ја... И тука се почнува. Да, тука се почнува, тоа ми беше целта. Сватив дека вие, нешто не е во ред. Вие заради тоа, според тоа што вие го велите и според тоа што го имате на суд како процес, е дека сте избркана од работа заради извршување на безмалку својата задача. Така. Ако ви замеруваат заради тоа, поради тоа што сте влегле во просториите после 20 часот, тука не се во право, бидејќи во законот стои дека вашата природа на работата тоа го дозволува и можете да влезете во било кое време. Што ви вели сега судскиот процес и пресудите? Кое е во право? Вие сакате да се вратите таму на работа? Па, јас доскоро сакав да се вратам и ја немам проблем да се вратам. Ама буквално никаков проблем, бидејќи јас ништо не сте погрешиле, така. Нити сум погрешила, јас ја сакам мојата работа. Јас со цело срце си ја работев работата, се пронајдов во таа работа. Што велат постапките? Постапката? Постапката... Една е дека не е во ваша корист? Едната е отказот веќе беше донесен уште зимоска, а сега... И за мобингот, другата пресуда, исто за мобингот, исто така е во корист на тужениот. Значи, правдата не е задоволена? Правдата воопшто не е за... Во ваша не, корист? Не, не е во моја корист. Но тука се најдоа... Двата случаи се исплетени еден со друг, едното потекнува од другото. Се деси и многу пропусти во... Процесот. Во процесот, во самиот судски процес, значи воопшто во пресудите, во самата одлука не се земени во предвид и покрај сите докази приложени, земени се во предвид само доказите на страната која што е тужена и во едниот и во другиот процес. Подготвена сте да одите до крај? Подготвена сум сосема до крај да одам. Барате ли друго работно место во меѓувреме? Во меѓувреме барам, да. Нормално, екзистенционално сме страшно загрозени. Останавме на платата на супругот. Нормално, како и сите живееме со кредити, дојдовме до состојба на извршители. Барав друга работа, но знаете како и покрај сите квалификации што ги имам и стручности, сега дека е прашањето, а зошто ОКТА ја напуштивте или не сте веќе во ОКТА, јас се кажувам вистината и тоа е тоа.
Менталитет, од нашиот менталитет малце. Така, како на некој да не му одговара баш некој да си ја врши работата. Да си ја или се плаши. Тоа што имам впечаток, кај тоа малку и го зборувавме, вие сте спремни нели Страсбург да ве види ако треба? Да. За да истирате... Дефинитивно, дефинитивно. И крајно бидејќи тврдам и одговорно стојам зад тоа, иначе не би била тука нели меѓу другото. Да одам до крај, бидејќи не само што не е задоволена правдата, значи голема неправда е извршена врз мене, а и на овој начин сакам да покренам и да отворам една надеж кај останатите луѓе кои се плашат да ги, а многу ги има во вакви случаи кои се жртви на вознемирување или мобинг, така. Обесправени, меѓутоа се плашат да ги изнесат своите проблеми поради последици на семејството и така натаму. Да не ја изгуби работата и така натаму. Сонја, ви благодарам за ова кусо, би рекла, гостување. Сеам дека бевме доволно прецизни. Овој последен апел, ако ништо повеќе е доволен, да ги може би разбуди некои кои што молчат. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам и на вас за можноста што ми ја дадовте и ова е голема поддршка и помош за мене. Така, поздрав голем. Сега се минути за вестите. Колешката Джугманова е на своето место, значи дојде втората смена, која ќе се дружи со вас до 22 часот. Но јас сакам тука да искористам оваа прилика и јас да кажам нешто пред вестите, ако Джугманова нема проблем. Секако. Она што, иако го имаме како колега кој што ни е главен судски известувач, очигледно е добар известувач за тоа што во моментов се случува по скопските улици. Колегата Игор Стефановски пред малку ни испрати и фотографии за тоа што се случува на улицата Скупи, поточно на улица која што се наоѓа во населбата Ѓорче Петров. Дел од улицата е блокирана за сообраќај. Се случува сообраќај помеѓу Југо со Кумановски регистарски ознаки, Пасат со Скопски регистарски ознаки. Се случил и мал вербален и физички инцидент меѓу луѓето кои што се наоѓале во возилата. Инаку ова е кај вторите семафори кога се оди кон Ѓорче Петров. Овој, со тоа што во овој дел од градот и на ова улица тешко се одбива сообраќајот, особено за тешките моторни возила, како и за автобусите и камионите. Ова е вест за сите, не само Ѓорче Петровци, туку сите оние кои што се движат во тој правец. Елена, ти посакувам добре дојде и ти велам повели со најновите информации од земјава и светот. Добра најдов, Анета. Поздрав и од мене до гледачите. Ова е најновата информација која што ја соопшти ти од студиото на 1ТВ. Сообраќајна несреќа го блокира сообраќајот, односно отежнате сообраќајот на улица Скупи. Со вестите останатите содржени во вестите во 18 часот почнуваме веднаш по кратката пауза.